Коко Перла, визуелен допир со модата, уживање и предизвик за секоја модерна и современа жена. Ексклузивна женска гардероба. Коко Перла, трговски центар Глобал, први кат. Истински систематски преглед. Сега съм тип-топ. Овде до мене се Глигорчо и Теодора, тие доаѓаат од Ивгели, се брати и сестри. Нивното дуа се вика Глигорчо Теодора, така ли? Не е баш така. Не е така. The G-Notes. Али некаде не... Што значи тоа? G-нотите. Иначе G не е заради G како скала, G дур нешто, туку заради нашето презиме. А вашето презиме? Гоше. Гоши. Кој е повозрасен? Тој. Јас. Ти? Ја браниш твојата сестра? Кога треба ја бранам. Инако да кажем дека повторно во истата кошула на уште едно интервју, така чисто да напомнам за стайлингот што го имам во интервјуто. Вие кога почнавте вака заедно да работите? Беше Професионално. пред 3-4 години беше. 3-4 години, меѓутоа таму некаде во Гевгелие, така ли, локално? Да. Повеќе тој излегуваше нешто надвор од тој регион, али многу Поретко. Сега е Сега работи се смени. Да. На факултет сте нешто музичко? Да, јас сум на бизнис, администрација, смер бизнес. Со музиката Не. нема ништо допирно, не учите нешто, соло пење, теорија и така натаму. Мојот факултет е на пауза музички, планирам да го продолжам следнава година. Зошто? Што е причината? Дали затоа што имате многу настапи, па чекаш да собереш некоја пара повеќе или? Тоа е некоја пара повеќе. Тоа е причина. А твојата сестра нема проблем со нејзиниот факултет? Нејзиниот факултет е во Гевгели. Затоа. Се случува некогаш на некој ваш настап, некој да проба да се пушта на твојата сестра и ти како реагираш на тоа? Си има случено такво нешто? Не се мешам таму многу. Не ќе ја прашам, имало такви некој? Испади на некого? Па имало, да. Имало, да? Да. И како реагирате вие тоа додека настапувате, некој ќе како си има случај тоа? Си има буквално дојдено до тебе и ти има зборувано додека трае настапот или после настапот? Зависи што да ми зборува. Ба не знам, ние велиме тука ти се пушта. Дали ми се пушке некој? Да, некој, да. Па вчера бевме во Македонска каменица и пресно има. Чекај. И таму имаше еден дечко, беше многу позитивен, многу расположен и ми рече ајде испеј некоја песна за мене. И реков која, дали и некоја македонска. И му реков дали може, дали ме сакаш. Да, може, целиот така среќен и почна тука ме бакна во образ, па ми рече ќе клекнам на колена нешто, не знам што. Барам за жена, а твојот брат како реагира на сето тоа? Се мурти, се смее? Па тоа е се шала. Се шала и... Тија на работа, батка. Значи, настапувате постојано само двајцата, така ли? Правите акустични настапи или некој сте имале нешто повеќе со комплетен бенд?
сте правили нешто такво? Да, па имаме имаме повеќе комбинации, имаме само со кахон, значи ударен инструмент, имаме само плюс тапанар, имаме тапанар и басист, секакви комбинации правиме како им се исплаќа на луѓето, на газдите во објектот, колку повеќе пари ќе дадат, толку поголем ќе биде бендот, така ли? Тачно. Имате нешто направено, некои кавар песни, нешто да ги пуштате? Мислам дека имаше нешто така. Да, има. Да? И аз веќе почнав повеќе да снимувам и има на YouTube, може да ги најдете ако. И како оди тоа еве со каверите? Има некој фидбек од сето тоа? Повеќе луѓето ве запознаваат на тој начин? Да, има. Да? Многу нормално, бидејќи и сега и повеќето луѓе повеќе се на интернет и на еден начин е и полесно, YouTube е промоција на се, може така да се каже. Промоцијата е на еден начин поголема, да. Веќе само оние повозрастните гледаат телевизија, затоа па што нема што да се гледа на телевизија, ако бидеме реални, така ли? Освен турските на нашите програми. Да. Сега се актуелни турските, претходно имаше шпански, имаше какви беа, таму индиски, а сега турски, добро, напредува, се по-близко до нас доаѓаат. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, a new day, a new life for me. Yes. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. Ooh, and I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. A river running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, and a new life for me. And I'm feeling good. Имате нешто ваше авторско да сега направено, размислувано тој? Моментално го снимаме тоа. Да? 90% со аудиото сме завршени, сега треба да почнеме со... Како се вика песна, можеш да откриеш? Песната? Да. Има повеќе песни. Повеќе се? Али ќе ви... Која е најдобрата? Најдобрата, мислам... Она што е 90% од тие што се, да, од тие што ги слушнале песни, тие се мал број на луѓе. Обично што се биле што помагле во изработката на песните. Според нив најдобрата песна Nothing Can Go Wrong. На англиски ги прави. Англиски и македонски е Утро како никое. А кој ги пише текстовите? Вие некој од вас двајцата или? Си имаме текстописец од Гевгелија. Како си текстописец, еве да го спомнеме човек? Томче Таушанов, поздрав до него. Томче, ајде поздрав Томче. Поздрав. Тој ги пишува само текстовите, не се дават на како што прават некои професионалци, еве Желко Самарџич, Марина Туцаковиќ, друг никој, вие така сте или не примате друг значи сугестија од друг текстописец? Само до сега само од него и од него сме презадоволни. Добре. Само од него и јас имам ние пишуваме, гледаш, има и тука нешто друго. Не сака нешто да ме спомне, нема врска. Инаку јас имам... Не му се допаѓа, можеби, затоа и се... Можеби, не знам. После ќе видиш ти. Како и да е, јас имам напишано една песна која што е спремна, значи на македонски и на англиски. И на македонски и на англиски со помош, да. За да знаете и пошироко да се проширите надвор од границите на Македонија. Да, и другите ми се уште во изработка и настојувам, сакам да пишувам и сакам да компонирам музика. Значи, во најбрзо време треба да ви излезе една ваша авторска песна. Кој да бил тие таму што веќе ги имате подготвено, имате нешто веќе спремно за да направите видеозапис, нели? Затоа така оди песна со видеозапис и најдобра промоција. Има така нешто? Да, има. Веќе сте организирани? Веќе се 4 спремни. Значи, има некоја продукција која што стои зад вас? Па има продукција, но
како да кажем, Не знаеме вистински како да го кажеме тоа. Во Гевгелија има едно дете кое што работи со продукција, сака да се занимава со тоа и не снима, да. И се уште му е во изработка студиото. Сега веќе се префрлува на друго место и се настојува се надоградува. Расте на некој начин, така? Да. На тој начин и ние покрај него и така сите се надополнуваме сите. А брзо ќе биде тоа? За брзо време ќе биде таа песна? Да, за колку време отприлика? Па мора да биде пролет, лето најкасно, заради тоа што песната ќе откриеме реге, најмногу одговара тој период. Да. Пролет, летна музика, реге. Летен хит. Да. Имате желба да настапувате на некој од нашите фестивали за забавна музика или можеби веќе имате некое такво искуство претходно? Јас сум имала искуство со фестивал во Бугарија на ДГ над Клептуза. Како таму? Зошто таму? Па тоа преку една моја професорка во Гевгелија, мора да ја поздравам, Маја Зафирова, која што организираше, не знам дали сте чуле за тој фестивал во Гевгелија, Европорта Фест. Не сум слушал. И сега сега знам. Да, сега. И таа организираше да одиме јас и уште двајца ученици да одиме во Велинград на надпревар и се надпреварувавме таму и во категорија од 19 до 25 години јас зедов златен медал. Честито. Благодаря. И бугарски, значи. Затоа што во Бугарија е наградата, мора така да се изрази. А тука нешто во Македонија немате нешто, некој контакт или желба, некој скопски фестивал како сте нашата забавна музика, па можеби за песна за Евровизија да пратите нешто, некои ваши текстови и како се прават тие таму, како се процедурите за тоа? Нормално дека имаме желба, како имате пробано нешто да веќе да дојдете во контакт со некој луѓето кои што организираат? Немаме проблем. Ете планираме кога ќе завршиме со авторски. Да. Со може некој од тие другите да пратиме нешто за тоа, така. Да. Јас ви благодарам, нема да ви одземам повеќе време, се надевам дека вашите планови ќе се реализираат што побрзо и дека таа песна што веќе ја имате замислено ќе стане вистински хит. На свето сум видела баш се, искренаш го како тебе нема никаде. Да има само една звезда на небо ти би сторил пет. Што возможно ти правиш, право чудо е. Дали ме сакаш или ме посакуваш, или не толку важно ти се домагаш. Дали ме сакаш или ме посакуваш, за дури ти се лажем, сам си веруваш. Но за мене крав си цвет. Јас се смеам дур те слушам, дур попревртуваш цел свет. А можда не си право сладко, но имаш голем шарм и стил. А и не би било интересно кога искрен ти би бил. Дали ме сакаш или ме посакуваш, за мене толку важно ти ми се домагаш. Дали ме сакаш или ме посакуваш, за дури ти се лаже, сам си веруваш. Дали ме сакаш, и не е толку важно ти утрата со мене ги да чекуваш. Дали ме сакаш, и не е толку важно ти до мене
G-Note и се гледаме на некој шанк во Звездениот град.